Една година од најголемата трагедија на Кочани, но и на Македонија, беше одбележана денес во градот кој стана синоним за болка за секогаш. Одбележувањето на трагедијата започна ноќеска, точно во 2 часот и 15 минути, со 17-минутен колективен молк, насловен како „Светлина што останува“. Тоа е времето кога од огнената хистерија настана пекол, а потоа борба за живот на сите присутни. Во 8 часот и 45 минути, пред Паркот на Револуцијата, беа поставени 63 бели столчиња, кои симболизираа 63 животи. Поставен беше и голем мурал, визуелен споменик на надворешните соништа, насловен со „Ѕид на сеќавање“. Приемот на гости и делегации кои ги имаше од секаде беше во 9 часот и сите изразија сочувство, но заслужните добија благодарност за спасување на огромен број животи. Меѓу останатите на местото на големата жалост се појавија и претседателката Гордана Силјановска Давкова, премиерот Христијан Мицковски и претседателот на СДСМ Венко Филипче, кои се запишаа во книгата на жалост. Нека споменот за нив остане вечен, а нашата заедничка човечност и единство нека бидат сила што ќе не води напред, со длабоко сочувство кон семејствата. Кочани памети, Македонија памети, напиша Мицковски. Денес во Кочани одаваме длабока почит кон прерано згаснатите млади животи. Не постојат зборови што можат да ја опишат болката и тагата на семејствата кои ги загубија своите најмили. Сочувство до родителите и нивните најблиски. Нека им е вечен споменот, напиша Филипче. Во 10 часот митрополитот Брегалнички господин Иларион одржа молитва за упокоение, исто како и во саботата кога беше одржана литургија и општ парастос. Веднаш потоа во Домот на културата Бели мугри следуваше комеморативен настан на кој присуствуваа Силјановска Давкова, Мицковски и Филипче. Напладне следуваше и меморијал. Недовршени соништа, секое име е нечиј свет. Синоќа во спомен на жртвите, комеморативна седница се одржа и во Виница, од каде животите ги загубија две девојки. Во саботата, заедничка литургија се одржа за петтемина починати од Штип, а денес кон големата болка повторно се придружи и Пробиштип, каде на градскиот плоштад со запалени свеќи им се одаде почит на починатите. Вечерва во Штип се одржува настан под мотото „Звездено небо за нашите ангели“, со што се заокружува одбележувањето една година од трагедијата за која дозна и сочувствуваше целиот свет. Во чест на петтемина изгубени млади животи, на градскиот плоштад во Штип ќе биде изграден и споменик во сеќавање на жртвите во Кочани.